Прашање до двајцата претседатели. Дали разговаравте за случајот и состојбата на господинот Едмунд Темелко, градоначалникот на општина Пустец во Албанија? Да, можам, еве, прв пат и јавно да соопштам дека првиот контакт со претседателот Мета беше кога тој телефонски ми се јави, веднаш кога беше притворен господинот Темелко, и искажа загриженост, бидејќи станува збор за државјанин на Република Албанија, но и јавен функционер од Република Албанија, и се интересираше пред се за неговата здравствена состојба, бидејќи е многу нарушена. Сите тие пораки ја ги пренесов до надлежните, па и до премиерот лично, дека господинот Темелко е во многу тешка здравствена состојба и треба да му се укаже на некој начин помош и грижа за неговото здравје, кое е тотално нарушено и се доведува прашање дали ќе може да го преживее овој процес во кој е тој вклучен. Така што тоа и на тет-а-тет средбата стана збор за господинот Темелко и на некој начин претседателот Мета повторно ја повтори загриженоста, бидејќи станува сепак збор за државјанин на Република Албанија. Со огромно внимание ја следиме дебатата за спомнатиот закон и собраниската дебата која се одвиваше. И јас и мојот кабинет. Во кабинетот веќе имаме огромен број пристигнати и експертски мислења и од стручната јавност, така што кога ќе биде доставен законот до мене, тогаш ја ќе се произнесам по него и тоа мора да биде во согласност со уставот и државните интереси.